Снежната покривка, иако недоволна, сепак корисно ќе се одрази врз есенските посеви во Кочанската котлина. Прво затоа што со себе носат значајни количини влага, а потоа и поради заштитата од ниските температури на житата. Инаку, релативно слабите врнежи ни приближно нема да ја подобрат хидролошката ситуација во регионот. Тоа значи дека состојбата со акумулираната вода во вештачките езера и понатаму алармантна и е под потребното ниво за овој период од годината. Водостопанствениците се загрижени поради тоа што до стартот на наводнувачката сезона преостануваат околу два месеци, а намалените акумулации можат негативно да влијаат и врз плановите за наводнување. Во таква ситуација, надежите на земјоделците и на водостопанствениците се во евентуална врнежлива пролет, која брзо би ги наполнила вештачките езера и би го подигнала нивото на подземните води, но тоа се само желби. Од друга страна, временските промени кои во изминатите две години носеа невообичаено студена пролет, им создадоа неочекувани проблеми на земјоделците, кои се жалеа на штети кај сите култури, особено кај оризот и